Сите земјоделци кои веќе ги осигурале посебите или добитокот, ќе можат до 31 август 2020 година да достават барање за добивање финансиска поддршка за полисите за осигурување. Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој ги потсетува сите земјоделци дека остануваат уште 10 дена за поднесување барања за помош за премии во осигурување. Секој работен ден во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство може да се поднесат барањата за субвенции. Директорот на агенцијата Николче Бабовски појаснува, преку оваа мерка државата субвенционира 60 одсто од средствата што земјоделците ги дале за полисата за осигурување на родот и добитокот. На овој начин директно им се помага на земјоделците во намалување на трошоците за заштита на родот од временски непогоди, а истовремено се штитат и од можни загуби доколку дојде до нив. Оттаму апелираат да не се чека последниот рок за поднесување на барањата, туку тоа да се направи на време и со почитување на сите заштитни мерки, како носење маска, одржување на растојанија и така натаму. При доставување на барањата во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.